Посланието на Јуда не е упатено до некоја посебна заедница, туку до христијаните воопшто. Неговата порака е мошне блиска на онаа која се наоѓа во Второто Петрово послание. Види посебно Второ Петрово послание, 2 стих. И едната и другата се борат против грешните учења и против оние кои се истакнуваат со нивниот разврат. По воведот, стих 1 и 2, писателот жестоко ги напаѓа пропагаторите на лажните учења кои се вовлекле во црквата и најавува осуда што ќе ги погоди сите, од стих 3 до 16. Од своја страна, верниците се повикани да останат цврсти во верата, од стих 17 до 23. Посланието завршува со завршен збор упатен до единствениот Бог, нашиот Спасител Исус Христос, нашиот Господ, од стих 24 до 25. Ако ова послание ја открива застрашувачката сила на лагата, многу повеќе ја подвлекува потпората и надежта што ја поседуваат христијаните во Бога, во Христос Исус и во Светиот Дух.